Vârtăm! Vârtă! Ne! Stă! Ei! What the fuck? Oh, ok. Kao se žiberi i dobre dojdovte nazad vo horror igra kada što deneska ki igrame Captured Early Access Demo, nema veze za toa. Odprve ovaj pat da imame po temna atmosfera i taka po creepy. Treba da imame new game ili how to play. Znači našiot neprijatel je Kjor, no ne i Gluf. I treba da bideme tivki. Ok, ga vidav kontrolje da nauči vse, ajde new game. No... Toa nema veze, taka? Kade sme nije? Nije sme vo krevet. I vo nekoj podrum. Možda... Некое место каде што чу... И звучници има горе лево, аха. Значи, подрум сме, слушаме тука... не знам некој... Дас? Под земја сме? Аха. Аха, чекай малце, стой. Okay. A series of chambers. Oh. Down here, we're going to play a little game. Okay, igra, kako igra? In order to escape each chamber and progress to the next, you must locate each chamber's activation lever somewhere nearby. Aha. It will become increasingly difficult to find. Ama eve go najdov prvo to. Ha! Одма го најдов. Значи го поминав првиот чембер. Јак сум, значи, така? Не... Што правите во овие места? Чеки. Каде е сега? Тука? Можам да кликнам? Друг елемент во играта. Чекай да слушнеме. Кој да? Овој да го запознам! Овој? Окей. Чекай, рекоа да бидам тивок, така нема да знаат кај. Така нема да знаат кај сум, значи не треба да трчам, така? Ако трчам? Окей, така ме слуша. Бегај! Што? Чекај! Не! Затвори врата! Окей. One controls both gates, and the other controls one gate, but also the exit. It's simply practice, but don't forget, be as quiet as you can. Окей, треба да бидеме тивки колку што можеме. И има две рачки. Еве една, еве друга. Едната контролирала само вратата за искачање, односно само вратата позади, а другата и за искачање позади. Саш да ми кажеш дека ако ова го допрам ке влезе оној што ме бркаше? Бега иде! Не! Те молам! Фак! Стискај! Не! Бегај! Те молам! People can be so cruel, looking down their noses at others, judging them. We're a corrupt species.
Нещо ми диша у врат. Even the builders who constructed these chambers, this system, showed contempt. They didn't like his appearance, his demeanor. They were only here to hurry and finish the job, then receive their payment and get the hell out. People are greedy. Dobro. Greedy little twats. Dobro. Da, luѓето се зебани, окей. Се сватив. Maybe our other visitor here has overheard us. Може да... Let's add some more fun to this game. Have you ever heard of the Head Crusher? It was a torture device first recorded in the 1500s. Oh, fuck, shvativ. Okej, okej, da objasnam nakratko. Ovako go puštime, ќе почне ова машинава пополека да се смалува и да го убие овој. Додека кога ќе го пуштиме тоа, ќе ни биде отклучено и ова. Fuck. И ако ни биде отклучено ова, може одма да доставе. Може одма да отклучиме оваа врата и да избегаме. Може овие да ги вртиме и да ги наместиме овие три да светат сите и на тој начин да го спасиме човеков, ама па овие пуштат звуци и овој може да не фати и чипери ќе пробам да го спасам. Чекај, ако пуштам и ако бидам тивок, дали ќе ме прека овој? Окей, значи сега што... Окей, стој. Ако почнам да ги вртам овие... Ајде, како? Како? Въртам! Върте! Не! Окей, види, брат, окей, fuck it! I'm sorry! Бегай! Извини! Fuck! Не го спасив! Извини! Извини! Пробав. Ама пишува. На почетокот, ако ме мавне овој три пати, е game over. Извини. Пробав, чипери. Въртев и не икеше. Не икеше да се намести. Оу, фак. Умре, тој не беше виновен за ништо. А? Што? Може да се излечиме со еден удар. Yes, okay. Okay, сега имаме еден живот плюс. Ова треба го вртам? Не, дали ќе треба да ги отварам овие сите? Кажи ми дека не. Има тука тела оставени? Аха. Овие треба во исто време да се стиснат. Оке, ќе оставам бурево на една од нив, може? Не? Како да ги... Што? Комбинација има како да стискаме? Оооо, телата! Црно-бело-бело-црно-бело-црно-црно... Охо-хо-хо! Сега да не треба почнам, оке. Оке, вака. Оке. И сега ова да го завртиме. Шо прави звуци? Чекай! Ама ништо не се... Оу! Вака тр... Аха, окей. Ја па мислев треба се подесува што се... Не, светлово нека не трепка! Светлово нека не трепка!
Vidi! A, ima tu ga čovjek. Ne. Ne, ja nekjam vaka, nekjam, ne, te molam. Čekaj malce, čekaj, ne mi trepkaj! Okej, Ama nema tuka crni... Čekaj malce, što je? Da. A ovi je pozadi? Što se lignati? Što treba? Se dvižat, džiperiki, gledajte, se dvižat! Okej. Lele, ako skokne nešto, lele! Ne znam što treba. Okej, vaka. Okej, mora da počnu od tuka. Bidejki... Ima kao... Tuka je početak od nastrelkava, ne li? I ako gledame, ja ne znam ništa drugo što bi bilo ovde, osven da je to koliko stvari ima. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, da bide deka do tuka je, linijava. A drugo voza, čekaj, aj, 1, 2, 3, 4, 5 se tuka. Ako nema brojime, posle linijava šo ima. 1, 2, 3, 4, 5, okej. E sada, posle linijata, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pa posle ti je pozadi i sve drugo da je nona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ako ti brojime ti je, ne znam. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ako nego brojime stol će obideći tamo nema telo. Znači tuga bi trebalo 11 da je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Proработе! Čekaj, koji se ti je zvuci? Ne mi se dopaja ti je zvuci. Ne mi se... Ne! Izvadi od pamet, be! Okej, stop. Džiperi, mislam deka za jedno video ke stane predolgo ako prodolžime da igrame, suigrava taka. Sakam da zastanam tuka i sakam vednaž vo komentari da pišete samo da ili ne. Samo taka. Da, ne. Da pišete dali sakate da napravam ušte jedno video od ova igra kada što ke ja završime celata. Ke bide isto dolgo kako ova, no ke ja završime celata igra i ke vidime što se krije ponatamo za igrava, tako da dokako vi se dopadne igrava i dokako sakate da vidite ušte jedno video i do kraja da otideme na igrava, ostavite like i dobro, ne. Pišete da u komentar, a dokako ne sakate, pišete ne. I секако доколку ви се допаднало видео GPR оставете лайк, доколку не дислайк и немам дуже да повеќе да кажам, така да позадо вас GPR и се најубаво и ќе се видиме со наредно видео утре. Чао.